Советот на Обштина Берово на денешната седница едногласно изгласа финансиска подршка од 200.000 денари за настраданите граѓани од поплавите во Република Словенија. Денес, значи, то, на редна седница на Советот на Обштина Берово едногласно, значи, сите 15 советника дадоа подршка да уплатиме согласно нашите можности финансиски се размира подршка за настраданите подача во Република Словенија. Како знак на солидарност, во однос на она што ти се го направија и веруваме ќе бидеме ви даде подршка за Берово и Македонија. Дополнително, Обштина Берово уште еднаш по поплавите понуди подготвеност за испраќање посебни тимови за помош и подршка од локалната противпожарна територијална единица доколку тоа е потребно. Да, значи, покрај финансиската подршка сме подготвени доколку се организира и има потреба од ангажман на било какви сили за да помогнат во расчистувањето на зафатените подача после поплавите, да Обштина Берово ангажира сили и биде дел од тој контингент кој би бил испратен од Македонија за подршка во Словенија. Словенските противпожарни друштва беа од огромна помош во огромните пожари пред две години во Малешевијата и таа подршка на словенскиот народ и граѓаните на Словенија никогаш нема да се заборави.